дали ќе бидеш фин кој што не си убав, да ми ги форвардираш сите писма од миналиот ден, обаче. Значи, како зборуваш, човек да помисли дека сите академици сте удрачево, алал бе. Дај писмата, бе. Елена, готова ли си за работната среща? Бе, јас сум родена готова. Јас сум готов за денеска. Ти си готов скроз, ако не останеш и втора смена. Ама имам автобус за тето. Ала, кога ќе развалиме со проектот, не автобус, возачките носи од тета, бе. Али твоја одлука, братче. Нещо ново? Писмо од фондот. Спечелили сме субсидията. Супшо? Субвенция на българския субсидия. Затоа ми не доваде на рука ме чеша, бе. Тихо, тихо, нито дума никого. Няма да деля гранта с другите, да не съм луда. Слабче, а ќе има бе никој бонусче за мен од таа субсидиката? Ма како няма да има бонусче за теби, Ели? Само си дръж езика зад зъбите. Талът, готов ли си за работната среща, а? Морално е? Обязателно е. Всички трябва да присъстват. Крайно време е в Пресплав да се въведе демократична хоризонтална линия на управление. Јас сум стално за хоризонтално. Сите се тука. Чудесно! Може да почнеме. Марио, дойди и ти. А зборот го има Преслава Каменова! Благодаря, Ели. Добрата новина, слава на Бога, е, че вече сме прочистени от духове и инсекти. Слава Богу, газдарице Преславица, помогла и ова дератизацијата мало. Важното е, че започваме на чисто. Ново начало, нов имидж, нов идентитет. Какво е Преспав? Кои сме ние? Европски пансион. Но вие далеко от Европа. За това сме ние, българите тук, Ула, за да помогнем да влезете в Европа с вашата уникална идентичност. Ама ние имаме идентитет. Така? Ма наш мото е био европски пансион, балкански шмек, бар у време Тончија. Каква полза от това обаче? Никаква. Сега на мода е тематичният туризъм. Да си вработиме ние некој водич, да ни ги носи гостите по тематски прошетки, а? И що ние покажеме? Акропол во Дупен или Колосеум во Подмочане? Ясно е, че не можем да предложим екзотична дестинация, но всички с умиление си спомнят за уютната къщичка на дядо и баба, където баба меси хляб, а дядо излиза на двора, хваща едно пиле, извива му врата, вади ножа и... Сещате ли се на къде бие? Ќе правиме куќа на ужасот. Селски туризъм. Месиме леб. Нема тука леб. Така няма да се конкурираме с хотел Нова Европа. Ще експлоатираме нова територия. Така е. Денес, колку си поселјак, колку поише те сакат у Европа. Само што они селското го викаат органска. Сум читала. Преспав не е таков пансион. Ще стане, Ула, ще стане. Нов дизайн. Аз обещах да инвестирам и обещавам да покрия всички разходи. Тоа гросе ризик, фрау Каменова. Вие ако инвестирала, Марио мора научи месе. И сега остана само да изберем име на новата селска къща, защото Преспав нищо не говори на туристите. Идеи? Преспав кај дедо Гоце. Абе, ја тебе рекла заборави Гоца. Да, това звучи селски. По-селски здравие. Мај мондаг вратите дух од Гоцата, па да све буде all inclusive.
Вуаля! Елена, запознай се с новият ни дизайнер. Мило ми е. Што ги користиш? Od pčeli. Иди изворски. Еди е маке от село Извор. Со бугарско државјанство. А, взел си гражданство? Тоа разбира се. А се чека предугачко? Ако знаеш кај си тренал, ништо не е дугачко. А у години колку е тоа? 2. Еди е виден специалист по органик дизайн. О, да, точно така. Тоа е мојата страст. Денес е само пластика. Што купуваат луѓето од средна класа? Икеа, Микеа? А тоа као нечини? Не, ужасно. Одвратно. Ако сакате да почнете бизнис со селски туризам, треба да почнете од изворот. Мислете како што мислела баба ви. Абе, да мислела баба ми немала удрачево да се омужи. Скъпи, как ти се струва това място? Неавтентично, банално, досадно. Нема дух. Дух нема, едва и го избркавме. За това си дошъл ти, нали? Да ме спасиш. Така, кога ќе средам местува, нема да може да го познаете. Аз трябва да тръгвам, ели знае, имам работа, но после ще ти се обадя да се видим и бъди добро момиче, покажи му другите помещения, нали? Разбира се дека ще му покажам. Се што иска. Ке реновираме, а? Види, ја би почнала од ова санитарни вејазли. Види, јас не сум водовоđија, јас сум уметник. Океј? Шо као, сликаш нешто? Повелете. Želite jedan svježe cečeni sok ili smudi, da se malce osvježite? Цеден сок, смуди. Тоа не е више актуелно. Сакам ајран. Ajna. Слушнавме дошол дизајнер. Еди Изворски, органик дизајн. Коста Бузалевски, органски газда. Ула. Океј, го видов објектот, што да ви кажем, катастрофа. Почнувам одма. Evo povelete. Што е ова? Ajran. Чаша! Немате теглички? A ne, utekli nam je turšijat i ovo ajvarčeto. Значи, земете теглички, земете, најважни се деталите. Глинени танјирчиња, земете бардачиња, земете било што. Баба ви пиела во чаша? Мајн баба Хелга, ја. Што е најважно во селскиот туризам? Традицијата. Да, за тоа мораме туристите директно да ги вклучиме во селскиот живот. Ке направиме ателје, ке може да сликаат на бардачиња, ке може да ткаат чергичиња. Може научат и да прават, да месат погаќи. Таман Марио ќе научи да меси. Ја преферирала купечко. I ja. Ке треба да размислиме за вашиот стајлинг. Што ни фали? А, тебе лично? Ништо. Ти си брковите? Чудесни. По-селска нешто, нема видено во живот. Ке ставиме едно елеч, некој друг детал, ке бидете окей. Вие. Многу изгледате граѓански. Дури мало граѓански. Па Драчево е мал град, али за тоа село Извор ти е Париз. Роден сум во Извор, а живеам и турам во Скопје. Драчево у Скопје, па ја не се фалам. A, jel sam ja u redu? Не. Што е тоа на главата? Тоа не значи ништо. Многу е тренди. Брковите, можете барем нешто. Pa ne možemo svi biti Goca Delčev. Оној на рецепција. Талат? Талат, окей. Феноменален. Изгледот, толку е природен, натурален, рурален, рурална лепота. Брилијантен. А вие со тоа хајдинето? Каде? Ама ја ова многу скапо платила во Вин. Сега сме Преспа или Штефан плац? Ставете едно нешто народно, тиролско. Тирол, их bin auf Deutschland. Окей. Баварско? Хајде вежбете за улогата. А, мислиш на Октоберфест? Не може таа. Нема големи плетенки. Ich bin Besitzer, не сум келна. Може нема големи, а суетата... Толкава. Окей.
скъпи, всичко е така, както ти обясних. И Еди и съкровище, могли да те помоля нещо? Казвай, скъпа. Ще ми трябват фактури за поне 40 000 евро. Няма проблем. Всичко ще намериме. Но това означава, че ремонтът не трябва да излезе повече от 4 000 евро. Искай, всеки влезе в бюджетът. Супер! А моят хонорар? Точно както сме се разбрали. Да? Фати бе смотан. Га држи ме каза, ма кругло е, нема къде да се фати. Па тркало е, какво да е? Повека со тркалото, ке го штетите. Знаете колко е старо? Да бе, тркало од кочија, колку да е стар. Античко е од двоколка. А ако има още едно, ја не можем да га држимо присам со од кила. Окей, едно, за амбиент. Каде да го ставиме, кажи? Таму. Ајде. Не. Подобро овде да одговаря со чергите. Со кој черги? А, ние не смо чергари. Ево вие черги. Вие двајца, другите сори. Ајде. Да ми дадеш број талат од овој за операција, за кила. Ma kaj da radim sa svim ovim čergama? Ako je za brisanje kontурите, dovoljno je jedna. Едната половина доле, другата половина на зидовите. Na zidovite? Ова се прекрасни черги, автентични, рачно ткаени, имаат фантастична текстура. Jao, ne mogu ja ovo. Alergičan sam na prašinata. Талат донеси преосмукалка. Ама ако ја донесам газа, некој од нас мора да чисти. Никој нема да чисти. Никој нема да пипне ништо. Ова се автентични черги, имаат патина. Има добиено патина, а патина се добива многу тешко. Извини, а што е тоа патина? Нешто како гост двојка, ама сачувано. А, ја мислев нешто е поврзано со патење. Ке патите, покасно. Ајде. Стеното. Брзо. Добро се нанижани? О, као за прв пат. Феноменално. Ајде, како ми стои? Оу. Значи, фантастично. Фантастично. Знаеш што? Те молам, за мене. Опинците. Какви опинци бе, ни треба да ги носам? За целосен впечаток. Ајде. Те молам. Е, сега веќе нема место за ништо. Да, знаеш што? Туристите ке паднат на гъс. Па со опинци ја ке паднам на гъс. Ајде. Тебе, што ти реков? Што ми рече? Фотелјата надвор. А гостите каде ќе седат? No. Ајде. Мача, те молам. Опинците. Ајде. Ајде. Не, тркалото. Значи, античко. Ајде, брзо. Темпо. Што овде смрде? Историв малку јува на секаде низ пансионот. Was ist Juva? Јува? Ja. Леден чај од кисел купус? Aber warum? Варум. За атмосфера. Mein Gott, nie ovde živela. Тоа ти се вика селски туризам улка 4D. Така е. Да, ајде. Направи го тоа што се договоривме. Што бе? Да почувствуваш, да помирисаш, да осетиш, да видиш, да чуеш. Ентертеймент 4D. Хај, ова ќе правиш секој утро во 5, јасно? Во 5? Ама кај нас од джепчиште петлите во 7 се будат. Овде ќе стануваат гостите во 5:00. Е, па како смрди, воопшто нема да легнуваат. Што правите, ви? Што е ова што имате направено, бре, талибанци, ништало? Имате вие косто дозвола за сточарски услуги, да го питам? Пусти, ти море стварно мислиш дека ја не знам зашто имате напишано онаму преспавкајте да го цета, а? Ај сега ми кажеш колку пари ще фукнавте од фондоеве. А што забрането е? Nije zabranjeno, ko ti reče дека е забрането. Ама кај што има пари, има ти казни, држава треба да се офајдите што се вели. То се викат обштествена одговорност. Да, не знаев. Ја ќе те просветля сега. Вие, например, правите овде селска соба, така? А комунали имате платено за пансионче, ги зна, бре, ја ти е да вери кој. Идејата не е моја, на Преслава е.
Čim bila na Preslавчето, ta umna je, more, nije kod tebe i kula da ne zna što da napravi. Evo, izvolite. Što je, bre? Ma štenca mi nosiš, bre? Abre, daj tuka jedna rakija mafnigova. Ovo nije mašteniceta, već ajran. A bre, što saka neka je mafnigo da je rakija jedna? Nema rakija u čašite. Čaši već nisu vo trendot. Селски туризам е ова инспекторе, овде Јес. се е домашно, селјачко. A da li ti si ga molzio sam ovaj ajran? Ne, ali imamo domaćite jaja. Domaćata jajata ti sam da se jajš. Pingvinjen. Повели, Извини, Славче, само да прашам, до кај сме со тоа моето бонусче? търпението е ценно качество, Еленче. Ще трябва да изчакаш. Парите от първия транш едва покриха разходите, а за втория ще имам нужда от оценка от експерт. Некој умрел од чекање. Кой е умрел? Викам, ќе си умрам од радост што мога да бида дел од тази проект. Супер. Jesi mi donio ulje? Ma je dobro to ulje za golf pet. Da si ti normalan? A kako ću kuhat s tim? Što je ova galama? Ajde, šnel, gosti čeka ručak. Ама газда така ми кажувал. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. Комплетна организација на свечиности и прослави. Професионално осветлување и озвучување. Вкусна храна. Тенди и транспарентни шатори. Бидете гостин на собствената забава. Далма Кетеринг енд Ивентс. Заедно ги наоѓаме вистинските нијанси за вашиот интериер. Ваша визија, наши материјали. solobrom.com.mk. Everywhere you feel, everywhere you go, there'll be simple 40 години Стоби Флипс. Насекаде. Витаминка. Да се биде надворе забавно, дава енергија и нечистоти, но се е во ред. Сигурен сум дека ќе се справиме со тоа. Нов Виледа Турбо. Микрофиберлакната ја собираа целата нечистотија. Нечистотијата и водата паѓаат директно во кофата. Добро направено. Сите сакаат турбочистење. Незаборавно доживување. Храна по ваш вкус. Префинат стил и ексклузивни прослави со поглед на Скопје. Резервирајте на време. Вила Ина. Коста, станувај кукурика Дехан. Мене петелото уште ми спие. Во 9 се буди. Ти глуба бабо не слуша ништо. Пансион Преспавка иде до Гоце, повелете? Да, имамо соби. Повелете. Колку кошта ова инвестиционен? Но смятах, че селският живот те е направил по-спокойно, по-лежерно. Питал пеоца Бајле, гости сака одморат. Да, но тебе те бие глас дека сакаш петлета от по-рано до кукурига. Бас? Дизайнът, казвам, струва 40 000 евро. 40,000 евро за куп ѓубре. Тези предмети са ценни с етнографска стойност. А мене онорар за кукурикање? Пансион уништен. Костадин, кажи нешто. Нешто. Коста, за малко да забравя, имам изненада за теб. За мен? Ауди?
А8, служебно. Една малка инвестиция от мен за нашият общ бизнес. Службено? А на чиво име тоа? О, на мое, но това е чиста проба формалност. Коста, искаш ли да вратнеш едно кръгче? Да направим една разходка. Да? Да. Коста, ти газда, не шофер. Ула, за преспав, ако станува збор, пак ќе бидам шофер. Да, Ула, извинявай, но трябва да посрещнем важен гост. Служебна визита. Се изфърлила прашина. Ја изфрлила нервозитет. Башка, кожава ми е чувствителна. Затни себе! Злато, бе, мило. Стварно сакаш да си одиме? Да. Плативме за 3 дена, бе, мило. Не можам да ја поднесам, више смрдејава. Па не ли сакаше во село? Го слушна ли Петел од Савајле у пет? Го слушна? Иди пред мене. На здравје. Хвала. Бе, кидавела, Па, така некако, да. Па имате уплатено уште за 3 дена. Пари не враќаме. Слушај, ќе ви викнеме инспекција. Ама, Злато... Не, пари не бараме назад, не излезе нешто непредвидено. А ова синово, мислам, нема опасност од крлежи. Да ви објаснам, крлежите предизвикуваат лајмска болест. Што се симптомите на таа лајнова болест? Чешање. Ама те штета што си одите, бе, баш денес сакавме да ме носиме на мозење крави, овци, кози. Се извинувам, ама ние сме градски луѓе. За нас е тоа тумач. Извинете, ама тумач немаме. Искачај пред мене. Искачај пред мене да се губиме. Да, изгледа фатив лајнова болест, да туристите бегат по Уклав да имаат. Пансион Преспав, кај дедо Гоце, повелете? Дедо Гоце капут. Селски туризам алзо капут. А штета, шубаво ми стоја носијава и опинчиве кон мавровска нееста. А и бонусот касни. Бонус? Каков бонус? Извини, треба да се пресоблечам. Талат, иди земи усисивач и тргни черге. А кај да ги однесе? Однеси ги, бре. А на Преслава што ќе му кажуваме? Дека дојде дизајнер за градски туризам. Ајде, шнел, арбајт. Све извадивме и уше смрди. Прскај. Ова е таа селска куќа за гости. Ами да. Ами ова е обичен хотел. Не е обичен хотел, имамо 3 звезди. 2 звезди, тргјот е на пут. Сутринта всичко беше наред, но явно служителите на своја глава са решили да... Значи, реновирање за еден ден. Обшта импровизација. Не. Жал ми, ама објектов не ги исполнува критериумите за финансирање. Јас не знам воопшто како сте ја добиле првата рата вие. Нека да решим недоразуменията. Знаете ли, всички проблеми могат да бъдат решени на едно питие? Јас не пијам. А и онака немам време за губење, имам да посетам едно цело етно село. А Ирианче? Добре, ще разговарям с служителите. Знаев дека ти оперираш овде. По јувата те осети. Јувата ми е заштитен знак. Не е ли ова хотел Нова Европа? Какво си въобразяваш? Съсипваш инвестиция за 40 000 евро. 40.000 евро, ја мисля, Бугарија решила корупцион. Взимаш еднолично решение да съсипеш дизайна, който аз направих. Дизайн? Тоа куп ѓубре. Настройваш служителите срещу мен. Тоа не било тешко. Значи така. Немците си мислите, че сте последна инстанция. Искате всичко да контролирате.
Вашата дума да е последна, така ли? Deutschland помага секому, а не eine kleine Pension. Пансионът загуби втория транш от субсидията заради теб. Доволна ли си? Zweite, значи има и първо. Това никой не знае за това. Първият транш отиде за ремонт. Ремонт? Мислиш камуфлажа? Ула, чи го дириш нова заборавена от Бога место? Продайте ми дела си с Коста. Ще получите добра цена. Nein, dank. Помисли добре, може да отидете двамата в Германия. Нема я одам никъде. Я овде останам и пратам тебе внимателно, да видам кой пръв откаже. Предложих ти мир, но ти явно искаш война. Искам. Ула, Ja. денес направив една мала белја. Што сега ти направил, Костадин? А удито што ми го даде Преслава малку да го издувам на автопат, на враќање малку го изгребав од една банкина. Ja? Мали Кост. Питна ти мене жив и здрав. Тоа ако нешто изгребано, ние решиме, фарбаме. Ама и браникот го искршив. Еба гуд. И шофершајбната. Виде тебе некој? Не. Каже ми дека туристи што бегале од селски туризам тоа направиле. Да? Дума. И сега ремонт ќе правиме? Све правиме, мајли коки. Ало!